До кога планирам да раководам со ресорот Министерство за финансии, немам некој конкретен план, веројатно најдоцна до техничка влада. Немам намера да останам во техничка влада. Не е намерата тоа. Јас сум председател на партија, намерата која со тогашното раководство на ВМРО-ДПМНЕ ја определувавме за техничка влада беше праворангираните политичари за време на техничка влада се тргнат малку понадвор од извршната власт. Значи, еве, јавно го кажувам тоа. Не е намерата јас да бидам тука во финансии, па ќе дојде некој министер. Не, таму дури има и дополнителен заменик министер со право на вето во финансиите која доаѓат. Значи, не подоцна од тогаш која заедно сите ќе одлучиме дека одиме на избори, а тоа е секако 100 дена предходно се во редовни избори се прави техничка влада до тогаш намерата. Така да